Na ova karta na Македонија од 1692 година, изработена од Винченцо Коронели, се представени два македонски грба. На левиот грб е прикажано црно куче, а над него стои надписот Macedonija Auantiales, што во превод од италијански јазик значи Македонија пред Александар Македонски. На десниот грб се представени рогови меѓу кои има исправена мотка. Над овој грб се наоѓа надписот Macedonija dopo Ales, што во превод од италијански јазик значи Македонија по Александар Македонски. Ова откритие укажува дека Македонија пред Александар Македонски имала свој грб со лик на црно куче. Имајќи предвид дека сјајот и државноста на античка Македонија замрел во 168 година пред нашата ера со окупацијата на римјаните, сосема е можно во римските архиви од тој период да се зачувале многу вредности од античка Македонија. Па Винченцо Коронели, кога ги прикажал двата грба на картата на Македонија, точно знаел што прикажува и имал претходни сознанија. Проверката на можноста тие два грба на вистина да биле државни грбови на античка Македонија е едноставна. Имајќи предвид дека на монетите се прикажуваат државни символи, лесно можеме да ја забележиме мотката на македонските монети, а исто така македонските кралеви на монетите често се прикажани со рогови на главата. Тоа ја прави реална можноста овие два грба да биле во употреба во античка Македонија. Нема веројатност црното куче што е прикажано на првиот државен грб на античка Македонија да е црно заради начинот на печатење со црна печатарска боја. Црната боја на представеното куче има друг вид покритие. Имајќи предвид дека на грбовите најчесто се прикажувани митски животни и птици, ќе побараме дали постојат траги во македонскиот фолклор за постоење на некакво мистериозно црно куче. Интересирајќи се за првиот државен грб на античка Македонија, на кој е представено црно куче, патувајќи наназад во времето, дојдовме до изненадувачки сознанија. Имено, во македонските народни умотворби многу често се споменува црно куче кое се поврзува со хтонскиот свет и со нечија смрт. Во приказната Јунакот и благородниот мртовец, еве како му се обраќа еден мртовец на својот другар. Ти сега оди во твоето село и направи си ја свадбата, се што треба направи. Ти во твоето место, јас во мојот гроб, рекол, ќе одам. Само, рекол, еден ден кога ќе ти притребам, јас тебе, абер ќе ти испратам. Каков абер ќе ми испратиш? Ќе ти испратам едно мало црно куче. Штом тоа ќе дојде, да знаеш дека те барам. Тогаш ќе дојдеш кај мене. Во македонската народна приказна Сениште од еден стар даб, засведочена од Цепенков, се раскажува за мистериозно црно куче кое излегло од даб, светото дрво на македонците. Терајќи си коњо, која дошол до Синоро од селото Варош, при еден стар даб и многу рашаторен, неј се, која беше дошол до дабо, видел како да беше излегло од дабо едно црно пциште и застанало на пато пред коњо, и коњо веднаш би се уплашил и фукнал со носо и се ступал назад. Истиот собирач на народни умотворби во приказната Сениште во град Битола го засведочил црното куче како сениште на покојниот стопар на куќата. Една вечер Аце отишол на гости у некој пријател и кај полноќ си дошол дома. Едно влегол во дворот и се опулил кај скалата од куќата. Видел еден црн пес, едно чудо голем, кај си седел на долната скала и му се пулел право по ацета. Народна приказна во која болеста чума се појавува во облик на црно куче
е уште едно пишано сведоштво кое треба да не одведе до црното митско куче. Поврзувањето на кучето со подземното царство на мртвите во оваа приказна е многу очигледно, затоа што болеста чума во минатото во Македонија однесла многу животи. Од мнозина стари луѓе и стари жени сум слушал турли приказни за како и биела луѓето чумата. Илија, стрикоми и еден пријател негов дошле во Прилеп да си купат брашно за да си однесат на колиби, кај што биле бегани од чумата. Си купиле брашно и друго нешто и си тргнале да си идат на колиби. Дојдуајќи до полпат, се обзрнал назад пријателот на Илија и видел едно црно куче. Кај туку кливка по нив. На неколку пати што го видувал кучето пријатело и посакал да го отепа со пушката, што ја носел. Народната песна Пиле пее по море се однесува на табу кое забранува везење во недела. Следниве стихови укажуваат на последицата од евентуално непочитување на споменатото табу. Пиле пее по море, на момите говоре: не везете в недела да не се разболите. Понада ќе ви донесам црно куче печено, со бели црвје полнето. Во една народна песна за Турунџе војвода се укажува дека ако насон те гризне црно куче, те очекува смрт. На врв Пелистер, мамо планина, тешка ми дремка, мамо навали. Лош сон сам, мамо мори, сонувал. Черно ме куче, мамо уапа. И во револуционерната песна од Пиринска Македонија, Врвеја, мамо, врвеја, исто така се прикажува црното куче како дел од еден лош сон. Во тој сон црното куче ја најавува смртта на Гоце Делчев, која потоа на вистина се случува. Врвеја, мамо, врвеја, през таа Пирин планина, двамина млади јунака, врвеја и си думаја. Првија Гоцето Делчев, вторија Јане Сандански. Гоце на Јане думаше: Јанеле, верен другарју, лош сон сони сонило. В сабота срешту неделе црно ме куче увапа, страшни ми крви текнаа. Минало што се минало, тенка ми пушка пукнала, в това село Баница, в Гоце, в гради удари. Сличен пример пронаоѓаме и во народната песна од Драмско Аште и пијте Кардашлар, во која црното куче преку каснување во сон ја најавува смртта. Јаште и пиште Кардашлар на тази бјала јасница, на това бјало видјало, с добре јам да се заповним, зл си сам сња сынила, в собота срещу неделја. Црно ме куче Јохапа, црни са крвли лјајнаха, силни ги Аскер Сардиса, 300 са пушки пукнаха, 300 јунака паднаха, 300 са мајки писнали. Најнапреш писна Стојанова. Од повеќе примери од македонскиот фолклор можевме да забележиме дека во подсвеста на македонците постои сеќавање за одредено црно куче кое мистериозно се појавува во нивните приказни и песни. Но кое ли е името на ова црно куче? Можноста за откривање на личното име на мистериозното црно куче од македонскиот фолклор би не одвела поблиску до откритието
На оваа карта на Македонија од 1692 година, изработена од Винченцо Коронели, се представени два македонски грба. На левиот грб е прикажано црно куче, а над него стои надписот Macedonija Auantiales, што во превод од италијански јазик значи Македонија пред Александар Македонски. На десниот грб се представени рогови меѓу кои има исправена мотка. Над овој грб се наоѓа надписот Macedonija Dopo Ales, што во превод од италијански јазик значи Македонија по Александар Македонски. Ова откритие укажува дека Македонија пред Александар Македонски имала свој грб со лик на црно куче. Имајќи предвид дека сјајот и државноста на античка Македонија замрел во 168 година пред нашата ера со окупацијата на римјаните, сосема е можно во римските архиви од тој период да се зачувале многу вредности од античка Македонија. Па Винченцо Коронели, кога ги прикажал двата грба на картата на Македонија, точно знаел што прикажува и имал претходни сознанија. Проверката на можноста тие два грба на вистина да биле државни грбови на античка Македонија е едноставна. Имајќи предвид дека на монетите се прикажуваат државни символи, лесно можеме да ја забележиме мотката на македонските монети, а исто така македонските кралеви на монетите често се прикажани со рогови на главата. Тоа ја прави реална можноста овие два грба да биле во употреба во античка Македонија. Нема веројатност црното куче што е прикажано на првиот државен грб на античка Македонија да е црно заради начинот на печатење со црна печатарска боја. Црната боја на представеното куче има друг вид покритие. Имајќи предвид дека на грбовите најчесто се прикажувани митски животни и птици, ќе побараме дали постојат траги во македонскиот фолклор за постоење на некакво мистериозно црно куче. Интересирајќи се за првиот државен грб на античка Македонија, на кој е представено црно куче, патувајќи наназад во времето, дојдовме до изненадувачки сознанија. Имено, во македонските народни умотворби многу често се споменува црно куче кое се поврзува со хтонскиот свет и со нечија смрт. Во приказната Јунакот и благородниот мртовец, еве како му се обраќа еден мртовец на својот другар. Ти сега оди во твоето село и направи си ја свадбата, се што треба направи. Ти во твоето место, јас во мојот гроб, рекол, ќе одам. Само, рекол, еден ден кога ќе ти притребам, јас тебе, абер ќе ти испратам. Каков абер ќе ми испратиш? Ќе ти испратам едно мало црно куче. Штом тоа ќе дојде, да знаеш дека те барам. Тогаш ќе дојдеш кај мене. Македонскиот караван. Во неа се вели: детето отишло при една баба. Бабата му рекла: кајоиш, синко? Теја рекло: ќе ме јаит волкот, бегам. Бабата му рекла: на ти ено куче, немојт да ти изејт волкот. Теја куче го викаат Караман. Многу нешта ќе заминеле во заборавот ако нивните современици не оставеле некаков писмен запис или некаква ликовна творба за да посведочат за нивното постоење. Тоа ќе се случило и со Караман, доколку не се опевал континуирано низ вековите во македонските народни песни. Појавата на ова црно куче е вистинска драгоценост за натамошното истражување,
a особено е значајно што тоа се појавува со своето лично име, што пак остава поголем простор и можност за лингвистичко толкување и разоткривање на неговата појава во македонскиот фолклор. Тоа што тој се појавува во овчарски песни е податок повеќе кој можеби ќе не одведе до неговата првобитна појава во религиската мисла на македонците. Многобројните варијации на песните за челник Пео, кои биле засведочени од собирачите на народни умотворби низ цела територија на етничка Македонија, представуваат само навидум едноставна проекција на овчарскиот живот во Македонија. Ако се направи една подлабинска анализа на песната со мотивот за челник Пео, во која се споменува црното куче Караман, можеме да дојдеме до многу интересни сознанија за нејзината старост. Песната, според нас, представува современа трансформација на многу стара митска песна од бронзеното време, во која се опевал волшебниот свет на боговите и на митските суштества, кои немаат многу заеднички нешта со идиличната представа на овчарскиот живот во Македонија. И покрај тоа што ова наше гледиште на прв поглед изгледа неверојатно и безнадежно да се докаже во една трпеливо градена анализа, ќе се обидеме да го потврдиме спротивното. Но за тоа е потребно да се навратиме што подалеку во времето и сконцентрирано да ја бараме причината зошто ова, според нас, митско куче се појавува во македонските овчарски песни. Ако се продлабочиме повнимателно, ќе откриеме дека постои систем во мистичноста на митологијата и во невоедначената маса од приказни и полумитови од кои се состои фолклорот на еден народ, систем кој може да подлежи на научно истражување. Тој систем се состои во трансформација на ликовите од митските приказни, при што постепено низ вековите боговите станале кралеви, кралевите јунаци, па од тука челник Пео, а челник е оној што е начело, кој е прв, кој е придружуван од црното куче Караман, би требало да е некој што неколку милениуми наназад во времето представувал врховен бог во митологијата на македонците. Тоа би значило дека Караман од македонскиот фолклор е митско куче, придружник на одреден врховен бог на предците на денешните македонци. Така, таа митска порака постојано низ милениумите се пренесувала преку генерациите низ устните раскажувања, а се зачувала во трансформирана варијанта која денес ни е позната во македонската фолклористика како песната за челник Пео, запишувана од собирачите на народни умотворби низ цела етничка Македонија. Најголема потврда за постоењето на Караман во раното бронзено време е неговото евентуално именување со исто име од тој период. Доколку би постоел литературен запис со митска содржина, во кој би се спомнувало куче со вакво или со слично име, би представувало значајно откритие. Тоа би го потврдило нашите предпоставки дека црното куче Караман од македонскиот фолклор е куче кое е било дел од митологијата на македонците, а имајќи предвид дека на грбовите се прикажуваат митски животни, би можело да е тоа истото она куче од првиот државен грб на античка Македонија. Потврдата би била уште поголема доколку неговото споменување во тие записи со митска содржина би се поврзувале со грабнување на стада, со што тој текст би имал слична конструкција со циклусот македонски народни песни за челник Пео. Такво сведоштво постои. Се зачувало многу векови наназад и многу илјадници километри подалеку од земјата на Караман, подалеку од Македонија. Но, дека не станува збор за случајност и дека тоа е оној ист Караман од македонскиот фолклор, неопходно е да докажеме дека тие митски записи се всушност записи на предците на македонците од бронзениот период, кои од просторот на денешна Македонија заминале, пренесувајќи ја својата митологија во која постоело митското куче Караман. Големата важност за откривање на постоење на митско куче кај македонците, што би не довело и до разоткривање на идентитетот на кучето од првиот државен грб на античка Македонија, не наведува на неопходноста во една поширока анализа да потврдиме дека не станува збор за случајност во сличноста на името на црното куче Караман од македонскиот фолклор и кучето од тие бронзенодопски текстови
со митска содржина. Стефан Верковиќ во 1874 година во предговорот на неговата книга Веда Словена, која представува збир на македонски народни умотворби, го запишал следново. Митологијата на тие споменици има толку необично сродство со онаа химна Риг Веда, така што ми се чини, оти тие не се само сестри близначки изникнати од еден ист вруток и извор, а нешто повеќе. Нашата, според својата едноставност и древност, е мајка на другата. По првата разделба натаму се развивале самостојно, на тој начин што едната отишла во една насока, а другата во друга. Тоа што онаа санскритската содржи многу повеќе нешта кои во нашата ги нема, причината за тоа ќе да е од истотек на време таа примила многу повеќе новодоиденија, додека таа од нашите песни непрекината при првобитно многу попрост облик останала истата каква што била во времето на напуштањето на својата првобитна дедовина. Главните црти од тоа родство се Бог Вишну и Огне, како и жртвувањето на црната пујка која се споменува во толку многу песни. Овој запис на Верковиќ дека Риг Ведите и македонските народни умотворби имаат ист корен, дека се изникнати од еден извор, поточно дека македонскиот фолклор е мајка на ведската литература, е огромно откритие и многу значајна конструкција во таа мера што тој е првиот што ја забележал оваа сличност. Забелешката дека и во македонскиот фолклор и во Риг Ведите постои богот Вишну и богот Огне не е единствена сличност, туку постојат и уште многу други кои Верковиќ не ги забележал, но и такви кои и не можел да ги забележи од временска перспектива во која истражувал во Македонија. Но која е Риг Веда, за која Верковиќ вели дека потекнува од еден ист вруток со македонското народно творештво? По текот на реката Инд живеела развиена цивилизација со урбанизирани градови од археолозите наречена цивилизација Харапа, која некаде меѓу 1500 до 1100 година пред нашата ера била нападната и освоена од војски кои самите себе си се опеваат како аријци. Риг Веда представува зборник од химни за боговите на аријците. Во нив не е опеан правецот од каде пристигнале, како освојувачи на тој простор, што остава можност за слободно толкување и давање повеќе хипотези за пратотковината на ригведските аријци. Ние ќе докажеме дека праогништето на аријците била Македонија, а мотивот за тој потват е тоа што во ригведските химни се опева кучето Сарама и црните четириоки кучиња Сарамеи, за кои ние сметаме дека се Караман, и црните четириоки кучиња Карамани од македонскиот фолклор. Прв доказ. Трите освојувачки бранови од Македонија до Индија. Од Македонија до Индија постоеле три освојувачки бранови кои временски биле раздалечени по еден милениум. Предводник на првиот поход бил Дионис. Подоцна Херакле со своите војски стигнал со своите освојувања до долината на Инд, а третиот бран е оној на македонскиот крал Александар III Македонски. Според проценките на Херодот, Дионис живеел околу 2000 година пред нашата ера, а Херакле, родоначалникот на македонската кралска династија Хераклиди, околу 1350 година пред нашата ера, што временски се поклопува со периодот за кој во археолошката наука се претпоставува дека Харапа цивилизацијата била освоена од ариските војски. За тие два похода знаел и Александар III Македонски и токму од тие подвизи бил инспириран и сакал да стигне до онаму до каде што стигнале Дионис и Херакле. Во записите на Квинт Корти Руф за освојувањата на Александар во Индија се забележува дека на тие простори се уште имало потомци од војската на Херакле. Стигнале во областа каде што реката Хидас се слева со реката Акесин. Оттаму таа тече во пределите на Сибите,
Тие кажуваат дека нивните предци потекнувале од војската на Херкул, дека биле оставени тука зашто биле болни и дека се населиле во пределот каде што се сега тие. Се облекувале во кожи, а оружје им биле тојагите. Доказот за постоење на војски, предводени од Херакле, кои стигнале со своите освојувања до Индија, е многу експлицитен. Според нас, тоа се арийски војски, односно нивни потомци кои ги зачувале своите обичаи од југот на Балканот, од онаму од каде што дошле во тие предели во бронзеното време. Тојагата, или како што некои го нарекуваат топузот, им бил главно оружје на ариските војски кои ја освојувале цивилизацијата Харапа, подвиг опеан во Риг Веда. О Индра, дарувај ми како потпора богатство што освојува плен, победоносно, што секогаш победува најмногу, со помош на кое со твоја поддршка би можеле да ги одбиеме непријателите во борби, гради во гради и на коњи. О Индра, со твоја поддршка да земеме топузи како ти, Ваджра, и да ги победиме во борба сите соперници. Тој втор воен бран, кој започнал од Македонија кон истокот, а се случил меѓу 1500 до 1100 година пред наша ера, во историската наука е познат како воениот поход на мушките, војски предводени од бригискиот крал Мита. Воениот сојуз мушки се знае дека бил сојуз од 5 народи, а и во ригведските химни арийците го повикуваат својот бог на војната Индра да им помогне ним, кои исто така се 5 народи. Втор доказ. Антрополошка сличност меѓу арийците и македонците. Во антрополошката наука се предпоставува дека арийците биле русокоси белци, а таа предпоставка се базира на стиховите во Риг Веда, во кои тие го повикуваат Индра да им помогне при освојувањето на црнокошците Дасуи, што индиректно укажува на тоа дека тие се белци, а дека биле русокоси се предпоставува затоа што своите богови понекогаш ги опеваат како златокоси или пламенокоси. Никаков друг доказ за вистинскиот физички изглед на арийците не постои. Но токму такви и биле античките македонци. Мозаиците од македонската престолнина Пела потврдуваат дека античките македонци биле арийски тип на луѓе, русокоси со бела кожа. Трагите од боја врз релјефот од саркофагот изработен за Александар III Македонски, кој се чува во музеот во Истанбул, укажуваат на тоа дека античките македонци биле русокоси. Таков бил и Александар во описот на античките историографи. Многу честа појава кај македонците е да се раѓаат русокоси деца кои постепено до пубертетот нивните коси потемнуваат. Опевањето на македонците во македонските народни песни како русокоси луѓе не е случајно и е во директна генетска врска со ариската раса за која се верува дека била русокоса. Примери. Високо орле леташе, далеку сенка држеше. Под сенка седат сватови, руси си коси чешлае, своји си коњи токмее, по бела јана да одет. Јован им вели говори, а галари гиди бегови, велика отиде завода, да налее студена вода, да измие руса коса. Јуначе, море јуначе, ја си има до 3 алајки, која ја сакаш, земи ја. Русата, поубавата, таја е тонка висока, таја е бела црвена. Трет доказ. Свастиката символ на воена и на духовна моќ на арийците и на македонците. Археолошките пронајдоци со декорации од свастики, откриени на индоиранскиот простор, укажуваат на тоа дека свастиката била символ на арийците. Токму тој податок укажува дека нивната почетна станица била Македонија, затоа што најстарите декорации од свастики потекнуваат од Македонија. На локалитетот Цоцев камен, на 25 километри југозападно од Кратово, близу селото Шопско рударе,
е пронајдено сведоштво и потврдува дека свастиката како символ на ариците е пренесена од Македонија на територија на Арија, а подоцна и кон Индија. Во книгата на доктор Душко Алексовски "Локалитетот Цоцев камен", единствен во светот, се објавени глинени плочки со врежани символи кои се датирани од времето на неолитот и на бронзеното време. Меѓу повеќето символи, кои веројатно представуваат претходница на глаголското писмо, можат да се забележат свастики со придружни декорации, односно со придружни символи или пак графеми. Свастиката е многу често присутна и на македонските монети од антиката. Во македонската кралска гробница од Кутлеш, на церемонијалниот штип на македонскиот крал Филип II, се забележува декорација од свастики, а слична таква е прикажана и на саркофагот изработен за Александар III Македонски, кој се чува во Националниот музеј во Истанбул. Арискиот символ свастика во континуитет се манифестирал во прататковината на ариците. Тој е прикажан и на мозаиците во Пела, Амфиполис, Хераклеја во Битола и Плаошник во Охрид. Освен на просторот на античка Македонија, артефакти од символот свастика се наоѓаат на поширокиот јужно-балкански простор во Тракија и на хеленските градови, а највпечатлив е оној пронајден во Дуплјаја во Банат, датиран околу 1500 години пред нашата ера, каде што со сигурност може да се потврди дека овој ариски символ е символ на божитата птица Материшван, односно Матер Сва. Четврти доказ. Сличност меѓу македонскиот и арискиот јазик. Голем број зборови од македонскиот јазик се во голема мера слични со санскритскиот, например агни, оган, вау, ветер, джив, жив, аде, јаде, капалам, капа, кутах, куќа, граббх, грабнува и така натаму. Имајќи ја предвид таа сличност меѓу санскритскиот и македонскиот јазик, сосема е јасно дека врската меѓу двата јазика некогаш во минатото била сосема блиска. Се разбира дека санскритскиот јазик е доста близок со сите така наречени словенски јазици. Тоа значи дека сите тие така наречени словенски јазици во кои се наоѓа и македонскиот се всушност арискојазични потомци. Ако македонскиот јазик, односно старомакедонскиот, кој некогаш имал падежи какви ветскиот, е основа за сите словенски јазици, тогаш сосем е логично да се донесе заклучок дека токму македонскиот некогаш одамна бил најблизок до санскритскиот јазик. Денес, а тоа е процес што започнал од поодамна, и во македонскиот и во санскритскиот јазик се навлезени јазични влијанија од други околни јазични средини. Затоа и денес санскритскиот јазик се повеќе се оддалечува од својата постара форма. Петти доказ. Сличност меѓу религијата на аријците и на македонците. Потврда дека ригветските аријци на индоиранскиот простор пристигнале од Македонија е и идентичноста на арискиот и македонскиот пантеон. Идентичноста на арискиот и македонскиот пантеон е особено важен во докажувањето дека куќето Сарама од Ригведа всушност е Караман од македонскиот фолклор, затоа што ова митско куќе се појавува токму покрај овие богови како придружник на богот Индра. Во продолжение ќе ви ги представиме тие ветски богови и нивните соодветства во јужно-балканскиот пантеон. Дуаос од Ригведа е бог кој го персонифицира небото, дел од парното божество небо-земја. Идентичен на него е богот Диос кај македонците, а Дуалос кај пајонците, бог кој го персонифицира небото. Засведочен е на антички скулптури, релјефи и вододолските обичаи од Македонија. Посветен му е првиот месец од македонскиот календар. Матаришван од Ригведа е божица птица која се споменува во химните за Агни. Таа од небото го зграбила огнот и им го донесла на луѓето. Кога се споменува Матаришван во химните, се споменуваат и старобалканскиот народ Бриги. Се среќава и со името Свасти, а нејзин символ е свастиката. Предпоставуваме дека со ова име се именувала во неолитска Македонија, а во Велесовата книга се именува со Матер Сва.
Нејзини идоли се пронаоѓаат во континуитет од неолитот до средниот век, скоро на сите археолошки локалитети во Македонија и воопшто на јужно-балканскиот простор. А најзначајни се оние пронајдени на Цоцев камен, каде што се пронајдени и најстарите свастики на светот. Нејзин символ е свастиката и според Велесовата книга таа е заштитник на словените во војните. Кушан од Риг Веда е бог роден од коза, заштитник на патиштата и на пасиштата. Се грижи за плодноста на луѓето и за стадата. Пан е македонскиот бог получовек полупрч, заштитник на патиштата и пасиштата. Се грижи за плодноста на луѓето и стадата, засведочен на антички монети, скулптури, релјефи и на ѓурѓовденските обичаи од Македонија. Поради неговата улога на заштитник на патиштата од заседи и слични опасности, македонската војска пуштала прч пред себе во своите освојувачки походи. Посветен му е 9-тиот месец од македонскиот календар. Арта од Авеста е божица на породот. Артемида е божица на породот и ловот, засведочена на антички монети, скулптури и релјефи од Македонија. Посветен и е 7-миот месец од македонскиот календар. Индра е поглавар во ригведскиот пантеон, бог громовник, помошник на аријците во војните и уништувач на демони. Адекватен на него е Хандос, бог на војната. Се славел на празникот Хандика, кога се спроведувала пурификација на македонската коњица. Во македонскиот фолклор е олицетворен во ликот на Свети Илија и крале Марко, кој ги прави истите подвизи како и Индра во Риг Веда. Посветен му е 6-тиот месец од македонскиот календар. Митра од Риг Веда и Авеста е бог на меѓусебните договори. На македонскиот простор постои истиот Митра, бог на меѓусебните договори. Засведочен е на антички релјефи од Македонија. Траги за неговиот култ се забележуваат на празникот Митровден, кога се склучуваат договори меѓу ќаите и овчарите во Македонија. Ашвини. Тоа се два бога близнаци, а буквалниот назив Ашвини значи оние што имаат коњи. За нив се поврзуваат повеќе митови за чудесно спасување или лекување на разни лица. Адекватни на нив на македонскиот простор се диаскурите, два бога близнаци кои се прикажани на повеќе релјефи од Македонија како јаваат или водат коњи. Постои голема сличност во значењето на имињата Диаскури, Ашвини. За нив се поврзуваат повеќе митови за чудесно спасување или лекување на разни лица. Агни од Риг Веда е бог на огнот во разни негови манифестации. Овој бог во македонската народна песна се споменува под името Огнена бога, а на Скопска Црна Гора дури е забележан обичајот жив оган. Варуна од Риг Веда е бог на космичките води. Кај македонците постои водна бога. Во македонската народна песна во која Орфен, за да ја угаси жетта на својата сакана, бара од водна бога, ако нема вода на земјата, да ги отвори неговите студени кладенци на небото. Името на богот Варуна на индиректен начин е зачувано во македонскиот јазик преку одредени состојби на водата: вари, вир, вруток, врие и слично. Јама е крал на мртвите, првиот смртник кој им го покажал на луѓето патот на смртта. Јама, ад. Зборот јама во македонскиот јазик значи подземна дупка, што е асоциација на гробна јама, односно се заборавило вистинското значење на ова име на бог. Во античката поезија
И на фреските од црквите на Македонија е познат со името Ад, што асоцира на санскритскиот аде, односно јаде. Тоест, тоа е тој што ги јаде мртвите во согласност со ариската религија, најнапред мртовците да бидат јадени од кучиња и птици, обичај на јужнобалканците опеан во Илијада. Вишну од Риг Веда е бог кој во 3 чекори ја преминува вселената. Тој му е помошник на Индра при убивањето на змеот Вритра. Вишну бога, Вишна бога, Вишен, Севишен, со овие имиња се споменува во македонскиот фолклор. Во Махабхарата и со појавата на христијанството зазема највисоко место во религијата на ариците, односно словените. Сурија од Риг Веда е бог сонце кој одгоре гледа се, што е право и што не е меѓу луѓето. Сурија, бог сонце кој се прикажува на повеќе артефакти од античка Македонија, на гробници, штитови, монети и слично. Во македонскиот фолклор, исто како и во Риг Веда, тој е оној што одгоре гледа се, што е право и што не е меѓу луѓето. Зборот Сурија во македонскиот јазик и денес означува мноштво, распосланост, раширеност, како што се распостилаат зраците на сонцето. Во античката поезија е познат како Хелии, Илии. Шушна од Риг Веда е демонот на сушата, кој ги запира водотеците, поразен од страна на Индра. Во македонскиот јазик се заборавило основното значење на богот Сушна, кој представувал одреден демон од старата религија, но се споменува како Суша, Сушна година, што би значело година на демонот Суша. Педу од Риг Веда е митски бел конј. Адекватен на него е Педас, конј на јунакот Ахил во Илијада. Постои и Пегас, митскиот крилест конј, прикажан на повеќе македонски антички монети. Амрит е напивка за ригведските богови направена од исцеден растителен сок од билката сома, помешан со млеко, мед, јачмен. Буквалното значење на амрит е бесмртен. Амброзија е напивка за античките јужнобалкански богови направена од мед. Буквалното значење на амброзија, исто како и амрит, е бесмртност. Ритуалот за подготовка на амрит е зачуван во македонските ѓурѓовденски празнувања, кога жените пред изгрејсонце одат во планина за да собираат билки, кои, кога ќе се вратат, ги редат на садовите со првото измолзено млеко. Идентичноста на ригведскиот ариски пантеон со античко-македонскиот потврдува дека ариската култура во Македонија не започнува од 6 век, туку и античките македонци биле со ариска религија, скоро иста со она опеана во Риг Веда, каде што се опева митското куче Сарама. Шести доказ. Караман и преостанатите македонско-ариски митски кучиња. Во ариската култура се споменува остромуцесто и неугледно куче скитник Дужака и кај македонците се споменува за улично куче Джукела кое скита по улиците. Кај ариците се споменува Симург, а кај македонците Мург или Мурџо како најчесто име за куче. Идентичноста на митот за Сарама од Риг Веда и Караман од македонскиот фолклор не е случаен. Постои конструкцијска сличност меѓу циклусот песни за челник пео од Македонија и химните од Риг Веда каде што се опева Сарама. И во едните, и во другите. Станува збор за грабање на стадо, само што во ригведските химни тоа е демонското племе Пани, а во македонските народни песни тоа се клетите турци Арнаути. Станува збор за еден ист мит од ариските предци на бронзенодопските македонци, кој низ текот на милениумите се трансформирал и добил пореалистични трансформации. Во Риг Веда, во 10-та мандала се опеваат две четириоки кучиња на богот на смртта Јама,
кои се чувари на светот на мртвите. Трчај и пристигни ги двете кучиња сарамеи, шарени четириоки, на твојот среќен пат. Приближи се до отците со милостив каде што се радуваат во друштво на јама. И оние твои две кучиња, јама, чуварите, четириоки, што внимаваат на луѓето и го чуваат патот. Довери го овој човек, о кралу, под нивна заштита и дари го со здравје и напредок. Црни, незаситни, со проширени ноздри, двата пратеника на јама скитаат меѓу луѓето. Нека ни ги вратат среќното постоење овде и денес, за да ја видиме сончевата светлина. Такви четириоки кучиња се среќаваат во македонската етнологија, во народот познати како карамани со четири очи, а всушност станува збор за црни кучиња со палежи, темно окерасти шари на нозете, градите и две шарки над очите кои на главата и дават впечаток дека има четири очи. Исто како и во Риг Веда, и тие се поврзуваат со подземното царство на мртвите и имаат моќ да ги избркаат и да ги уништат вампирите и другите сенишни суштества. Еве автентични записи од ова народно верување. Свети Илија се заватил на работа, го пуштил измеќаро кај касапниците за да го викни еден стар пес со четири очи. Учителот и собирач на народни умотворби од Дебарско Михајло Велич во неговиот запис за народни верувања од тој крај запишал: Тие веруваат дека од куче кое има повеќе очи, такви две шарки што личат на очи, се плаши вампирот, бидејќи такво куче може да го касне и од тоа каснување да загине. Вампирот можел да биде убиен и од куче четириоко. Дедо Никола Целоконопиште вели: му се загнаа пцета четворооки и вампирот пукнал. Мори мајко и велев: ами ако дојд крто ова мало кај нас, што ќе правиме ние после? Немај страв, ачедо, ми велеше, оти не можит преку река да поминит и да се пренесит некако на некој тоар. У нас не му држит да влезит од песо што го имаме, чумкиет со четири очи. Седми доказ. Сличност меѓу македонскиот караман и хималајскиот мастив. За поголемиот број молосоидни европски раси на кучиња се вели дека потекнуваат од тибетскиот мастив. За повеќето од нив се тврди дека тоа е така, а само македонскиот караман е фенотипски скоро идентичен со тибетскиот мастив. Причината за тој факт е следнава. Воените походи од Македонија до падините на Хималаите во северна Индија придонесле караманот да пристигне на тој непристапен, изолиран простор каде што се зачувал во својот изворен облик од бронзеното време. Сепак, да одговориме кој е всушност караман. Сарама, односно караман, е еден од облиците на Бог, па бидејќи е дел од Бог, тоа куче го среќаваме како постојан казнувач или наградувач на однесувањето на луѓето. Тој е заштитник на поредокот, на светот, на целокупноста и ни секој поединец му ја доделува кармата. Караман е онаа природа на Вишва Карман која се грижи за целокупниот вселенски поредок. Тој е трансформација на Севишниот Бог, Творец Вишва Карман во облик на големо црно куче. Па бидејќи ариската, санскритската култура потекнува од Македонија, до денес во македонските цркви се наоѓаат фрески на кои е представена сцена во која големо црно куче ги голта неморалните. Токму во тоа се состои митската димензија на караман. Таа природа на црното куче од Македонија има своји корени од одамнешното минато, во бронзеното доба, кога смртта се поврзувала со кучето кое, според тогашните верувања, ги одведувало душите на покојниците во светот на мртвите. Кај бригите постоел богот на мртвите Манес, а кај етрурците постоел богот на подземјето Мантус. И двата бога се однесувале на маните, душите на покојниците. Од друга страна, ако го земеме предвид глаголот кара, што значи носи, одведува, и кој го среќаваме во југоисточните македонски говори, ќе дојдеме до изненадувачки заклучок.
Ако ман представува душата на починат човек, а кара е глаголско дејство блиско со значењето искара го однесе, тогаш името Караман во буквален превод значи водич, носач, одведувач на душа, како именска група, или со реченични карактеристики го има значењето оној што ги носи, што ги одведува душите на покојните. Ова толкување во голема мера се совпаѓа со митската димензија на Црното куче од македонската народна литература. Според тоа, ако го земеме предвид фактот дека бригискиот и македонскиот јазик биле скоро идентични, можеме да заклучиме дека Караман е збор од бригиско-македонско потекло, кој имал хтонско значење и се однесувал на спроведување на душите на покојниците во светот на мртвите. Црните кучиња Карамани од македонскиот фолклор се еквивалент на црните четириоки кучиња Сарамеи, придружници на богот на смртта Јама, опеани во 10-та мандала во Рик Веда. Овој збор постоел на Јужниот Балкан уште од бронзеното време, имајќи предвид дека во сите цивилизации кучето тесно се поврзува со светот на мртвите. Толкувањето на името Караман како носач на душите на покојниците е сосем логично. Во египетската митологија тоа е Анубис, кој се прикажува во облик на црно куче или човек со црна кучешка глава. Во скандинавската митологија, поточно во Старата Еда, кучето Гарм е врзано пред влезот на подземното царство на мртвите, а во финските руни, во Калевала, иста улога има Калма. Во Махабхарата, кучето кое го следи праведниот Јудиштира е олицетворение на Дхарма, моралните вредности. Триглавото куче Кербер на богот Ат е врзано пред влезот на подземното царство на мртвите, но и улогата на Хермес во најраните митови за него на југот од Балканот пиле дека тој е спроводник на душите на умрените. Ако внимателно ги читаме имињата на сите овие митски кучиња и божества, ќе забележиме дека постои сличност по нивните имиња. Например, Сарама, Караман, Гарм, Калма, Дарма, Кербес, Хермес. Имајќи предвид дека Караман всушност е Вишвакарман, богот творец на светот кој се јавува во облик на црно куче кое во светот на живите ги казнува неморалните, а во светот на мртвите има моќ да ги уништи вампирите и другите демонски суштества, траги од таа бронзенодопска религија останале во подоснежните религиски системи. Квинт, Курти и Руф го пренесува ритуалот на македонските кралеви за прочистување на македонската војска, која поминувала помеѓу две половини на раскината кучка. Според татковинскиот обичај, требало да се изврши смотра на војската. Се чинело дека оправдана причина за тоа е неслогата. Македонските кралеви имале обичај така да вршат проверка на војската, што на крајот на полето, каде што е построена војската, од двете страни фрлаат утроба на раскината кучка и на тој простор стојат сите вооружени војници. Овде коњицата, онде фалангата. Самиот чин на овој македонски обичај на жртвување на куче е зачуван на релјефна плоча пронајдена во Радишани, Скопје, датирана од 3 век на новата ера. Овој артефакт е многу значајно откритие не само за македонската, туку и за светската историја на религија. Тој обичај на македонските кралеви се зачувал до неодамна во малку похумана изведба во ритуалното тепање на кучињата за време на македонскиот празник Василица, празник на македонските кралеви, кој според античко-македонскиот јазик се нарекувал Василеос. Манифестации на извледени сеќавања за постоење на Бог во кучешки облик се и култот кон светецот со кучешка глава. Најстарата ликовна изведба на овој светец е пронајдена во Македонија, на Виничкото кале, датирана меѓу 5 и 6 век, а постои икона од 19 век од Прилеп. Караман на првиот државен грб на античка Македонија. Старите народи имале богат духовно-религиски живот. Во тие стари народи спаѓа и македонскиот. Македонците
покрај неопходните стратегии за вечно обстојување. Истовремено имале и систем за самоодржување кој водел сметка за обстојување на заедницата. Клучот за тоа самоодржување е црното куче Караман, кое не толку како екстериерна појавност, туку повеќе како духовен символ ја чувал тајната на македонското милениумско постоење. Тој езотеричен клуч во облик на Караман, кој постојано ни бил тука некаде пред нас и тоа во нескриена форма, а нескриеното е најскриено, денес е во нашите раце. Неуништлив е како препорака до злобните, воскитувачко примамлив и мистичен, колку да знаат добронамерните. И во контекст со други символи, кои знаат да ги прочитаат само одбрани, може да понуди длабока мудрост. Македонскиот Караман е езотеричен клуч, кој уште како му недостигаше на ова се похрабро и порешително денешно будење на подзаспаното македонско цивилизацијско постоење. Тој клуч беше постојано тука некаде меѓу нас, на македонските планини, сите го забележуваа Караманот и сите го премолчуваа неговото постоење. Сепак, за нешто да изрти, потребни се услови. Денес не случајно се појавува со незадржлив чекор овој езотеричен клуч. Караманот е клуч кој не поврзува со предците, така што секој оној што ќе се обиде да го запре тоа поврзување со предците, ќе мора да знае дека, освен што прави голем грев спрема македонскиот континуитет, ќе се соочи со мощне силен духовен символ за кого не постојат никакви пречки. Имајќи предвид дека Македонија е праогништето на ригведските аријци, кои еден милениум пред Александар го освоиле истиот простор до Северна Индија и во своите химни го пеале митското куче Сарама, кој во македонскиот фолклор се зачувал со името Караман, нема сомневање дека тоа митско куче било прикажано на првиот државен грб на античка Македонија. Грбот на кралот Македон на Ематија. На тој грб е представено машко куче кое исправено стои на задните нозе во впишан круг. Во кругот се напишани две букви С, А. Според нас и покрај објаснувањето дека станува збор за волк, сметаме дека е во прашање присуство на македонскиот Караман. Овој заклучок се базира врз основа на буквите С, А, кои, всушност, можно е да представуваат скратеница од Сарама, која подоцна, поради Сатем Кентум читањето, артикулацијски се менува во Караман. Имајќи ги предвид претходно кажаните докази за македонскиот Караман и за неговото место во македонската историја, ги предлагаме следниве грбови, од кои еден од нив, еден ден, можеби ќе стане официјален грб на Македонија. И по 2500 години Караман повторно на македонската сцена. Засега во македонската кинологија,
Новоиднина се надеваме и во македонската хералдика, прикажан на идниот грб на Република Македонија. Овој жив сведок за славното ариско потекло на македонците го заслужува тоа.